Еве, со настаните кои се денеска овде во рамките на ректоратот на универзитетот, тоа е промоцијата на каталогот на изданија на универзитетот, во електронската библиотека од една страна, од друга страна фондот за наука, стипендиите на универзитетот, потоа промовирање на доктори на науки кои завршиле минатата година на универзитетот Гоце Делчев во Штип. И почнавме активностите за прославата на денот на универзитетот, односно патрониот прават на универзитетот, тоа е 27 март, денот на основаните на оваа високообразовна установа. И мислам дека ова е момент да се кажат некакви работи во поглед на тоа што ова високообразовна установа во 12 години направи и што не направи, а требало да направи. Мислам дека, ако сето го сумираме во некаква кратка изјава, тоа би било дека одговоривме на времето во кое постоиме, со сите, да кажеме, добри работи, со сите лоши работи кои времето кое доаѓа треба да ги исправиме во секој случај. И мислам дека покажавме дека можеме да дадеме квалитетно образование на младите од овој регион и не само од овој регион, но целата наша држава. Покажавме дека може да биде установа која е респектабилна во сегментот на високото образование во нашата држава и мислам дека Универзитетот Гоце Делчев во Штип си го најде местото во рамките на другите високообразовани установи во државата. Сепак не треба да бидеме идеалисти дека тоа е идеално направено. Мислам дека има многу грешки кои треба да се исправат во времето во кое доаѓа и мислам дека голем дел од тие недоречености во овие 12 години во времето кое доаѓа ќе бидат отстранети и универзитетот ќе биде една високо квалитетна високообразовна установа од европски профил која ќе дава квалитетно образование на младите не само од овој регион и од сите делови на Европа кои имаат потреба од високо образование кои ќе го најдат својот интерес на оваа високообразовна установа. Јас само најавувам дека во скора иднина, можеби во наредната година веќе влезат во нашиот образовен сегмент одреден број на студиски програми на англиски јазик со кој што ќе правиме притисок во поглед на обезбедување на студенти и од други држави, не само во поглед на изучување на македонскиот јазик и следење да кажеме на наставата на македонски јазик, него и директно следење на настава на англиски јазик како една придобивка во поглед на тоа да може да го отвориме универзитет за пошироката високообразовна јавност во Европа. Мислам дека тоа се правите патишта во делот на тоа да образованието нема граници и мислам дека универзитетот е шанса ја има во таа насока да биде високо европски профилирана установа доколку сака да си го најде место во тој европски образовен сегмент.